Од сето она што го слопувам како информација која доаѓа и од Брисел, од нашата мисија, од ова што го разбираме од нашите пријатели, а не се малку во Европската унија, Бугарија во овој момент делува како да е решена цврсто да постави блокада на нашиот пат кон Европската унија. Дали реално стравувате од тоа дека ако сега Бугарија реши за време на германското председателство, како тогаш Грција за време на ангажираната Бушова администрација, да ја блокира Северна Македонија во Европската унија, дека тоа може да биде влез во нов долгогодишен тунел од кој што тешко може да се излезе? Неспорно. Неспорно.